Три куќи гореа предпладнево во пожар што изби над каналот Крушевска Република во близина на местото Момин Бунар во Струмица. Огнот почнал во една од куќите кои се сместени на подножјето од ридот, но бргу се префрлил и на двете соседни со кои е споена. Станарите едва имале време да реагираат, а постар брачен пар од куќата во која тргнал огнот е хоспитализиран поради вдишување чад. Ујде покривот цел, соларното се изгоре. Собите, дома се ломи. Вода е пуно всичко. Има двојца повредени, старци се повредени. Бабата и дедото се повредени и двојцата. Локацијата на пожарот засега е обезбедена од дежурна екипа на противпожарната единица, бидејќи поради близина на шумата постои можност при повторно разгорување да се зафати тревна вегетација или дрва. 3 сата не можеа да го изгасат пожарот. 3 сата и повеќе. Во гасењето учествувале шест противпожарни возила и дваесетина пожарникари. Засега не е познато како почнал пожарот. Причините дополнително ќе се истражуваат.